Джей Ло наголемо го промовира новиот филм во кој глуми стриптизета која се спријателува со своите колешки против богатите клиенти затоа што сакаат да стигнат до нивните пари. Филмот имал своја премиера на филмскиот фестивал во Торонто, а Дженифер од балконот ги поздравувала своите фанове и за малку ќе паднела. Снимката ја објави сајтот TMZ, а на него се гледа како дивата набрзо се повлекува и продолжува да ги поздравува своите фанови. За среќа, не се повредила или во најлош случај не паднала од балконот.